да ти раскажам една приказна? Со тротинет по цел свет. Денес многу, многу луѓе патуваат низ цел свет. Но кој видел и кој слушнал светот широк да се шета со обичен тротинет? За роден ден Боре добил убав дрвен тротинет. Па со него тој си мисли да прошета низ цел свет. Штом ќе фати зима крета, со тротинет Боре трга низ Африка да се шета. А за Сибир тој ќе вјаса, кога пролет таму стаса. Потоа ќе тегли јужно и за 10 дена смета цела Кина да ја шета. Кина ти е земја ширна. Пешто некој се обиде во должина да ја мине, е мој друже, тој ќе треба чевли челични да скине. А наш Боре гајле нема, тротинетот му е брз, 10 дена доста му е да ја мине Кина в крст. Од Кина за Тибет вјаса да го види градот Ласа. А оттаму живо здраво за Индија тегли право. Цел да мисли низ Калкута по улици пеш да лута. А оттука зема карта со брод трга за Джакарта. А оттаму пак на море, на исток ќе плови Боре. Америка ќе ја види, гостин таму тој ќе биде. Во облакодер некој, в Њујорк, на 26-ти кат. Боре друже, чичко има, на татко му постар брат. Па кај него гостин ќе е, две недели, може пет, да одмори и тој малце од силниот тротинет. А потоа пак на пат, кон стариот роден кат. И го гледаш се по море, во Европа дошол Боре. Може месец и два може, патник европски ќе биде. Низ Европа, друже мој, долго ќе се движи тој. Од Гибралтар до Урал, патот не е така мал. Боре уште дома седи, но наскоро, многу скоро, пред да фати ладно време, на југ топол, кон Африка, тротинетот брз ке крене. Музика.
се допадна приказнава,